26. септември беше Интернационален ден на јазиците и ние го одбележавме во училиштето со различни манифестации. Меѓутоа, вистинскиот интернационален јазик и интернационален празник на јазиците е кога луѓето директно се среќнуваат и директно ги зборуваат различните јазици меѓусебно се разбираат. Поради тоа јас би сакала да се заблагодарам на градоначалникот, на директорот на училиштето, на топлиот прием на нашите колеги од гимназијата во Пирот, на родителите на учениците кои што се наши домаќини и на учениците кои што се директни учесници во ова наша заедничка дружба. Значи јас само на кратко би сакала да се заблагодарам на сите и би сакала кога вакви на национална средба помеѓу повеќе држави директно средба со сите учесници со размена на јазиците е навистина најдобро искуство и за возрасните и за децата, за учениците, за сите нас. И уште еднаш благодарам на сите за топлиот прием во